20 часа од време за централниот дневник на К1. Добро вечер. И ви ги настаните кои го одбележаа денешниот ден. Гдо ми протестирам меѓу велешани. Нема опасност од девалвација на денарот, македонската економија стабилна. Од 24 до 30 април здравствен дом Кавадарци ќе одбележи Европската недела на имунизација. Граѓанското движење за одбрана на Македонија го одржа вториот собир во Велес. Од пред споменикот на Коста Солев Рацин и велешките и линденци, Тони Михајловски и Филип Петровски заедно со неколку илјади велешани испратија порака дека сите оние кои што удрија по спомениците или символот на македонската историја не се залагаат за развој на демократијата и државата. Гдом повикува на обединување за зачувување на македонштината. Изборите на 5 јуни се единствено решение за излез од оваа политичка криза. Ќе ве подсетам дека дента кога беше нападната македонската полиција и беа повредени 34 полицајци, на 6 мај минатата година во Куманово влезе терористичка група која што влезе со задача да му помогне на Заев и да предизвика терористички напади од Куманово преку Скопје до Тетово. Меѓутоа, на 9 мај тие беа неутрализирани и затоа на 17 мај минатата година се издише балонот на Заев и не успеа во тој правец да се оствари неговиот план. Сега, оваа година, се случува истото. Заев повторно сака на сила да ја изигра волјата на вас, вашиот глас да го поништи и сето она што вие сте го дале како волја да го прогласи за ништовно. А се она што тој го измисли како теза, како фантомски гласачи, како се што го прикажа како ненародна волја, да го постави како легитимно. Меѓутоа, ништо од тоа не е точно. Вие добро знаете дека се што тврдеше Заев не е вистина, дека вие и вашата волја е легитимна и дека таа волја на 5 јуни имаме обврска, уште еднаш да ја покажеме, да ја потврдиме и да ја зацементираме. И тогаш ќе биде крај со целата оваа манипулација што се прави 2 години со целото македонско граѓанство. Граѓанската платформа «Протестирам трет ден на улиците во Велес». Група на граѓани маршираат во знак на протест, бидејќи како што велат тие, се против одлуката за аболиција која пред неколку дена ја донесе председателот Ѓорги Иванов. Те изразуваат незадоволство од власта и стојат на ставот дека нема услови за спроведување на слободни, фери и демократски избори. Денешната рута е од кружниот тек кај Јавона, па се до плоштадот Сармајале, движејќи се по главната улица на Благо Ѓорев. Нашите барања остануваат исти како и предходните денови, со дополнителни 4 барања. Значи, итно повлекување на председателот Ѓорги Иванов од позицијата председател на Република Македонија, формирање на специјален суд во кривичниот оддел кој ќе ги решава предметите од специјалното јавно обвинителство, вклучување на граѓанскиот сектор во решавање на кризата, итно повлекување на одлуката за одржување на предвремени парламентарни избори на 5 јуни и доколку не се реализираат нашите барања, ние остануваме на улица. Во организација на еврокомесарот Јоханес Хан и тројцата европратеници Вајгал, Ховит и Кукан, во петок во Виена ќе се одржи нова средба на лидерите на 4 најголеми политички партии во Македонија. Целта на средбата е спас на договорот од пржино, а не постигнување нов договор за излез од политичката криза во земјава. Новата лидерска средба на првите луѓе на 4 најголеми политички партии ВМРО, ДПМНЕ, СДСМ, ДУИ и ДПА
во организација на еврокомесарот Јоханес Хан и тројцата европратеници Иво Вајгл, Ричард Ховит и Едуард Кукан во петок ќе се одржи во Виена. Целта на средбата е спас и почитување и имплементација на договорот од Пржино, а не постигнување нов договор за излез од политичката криза во Република Македонија. На состанокот предвидено е да се дискутира за начините за решавање на кризата и да се обезбеди дека лидерите ќе продолжат со имплементација на договорот од Пржино и со реформските приоритети за да покажат волја за да ја вратат земјата назад на евроатланскиот пат. Истакна портпаролката на Европската комисија Маја Коцијанчич. Не е познато точното место на одржување на средбата. Се знае дека истата треба да започне во 11 часот, а се очекува да трае долго. Председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски промовираше нов проект за земјоделци Агробизнис зона Македонија. Овој проект треба да овозможи собирање на свежото земјоделско производство на земјава и негова дистрибуција во и надвор од државата. Агробизнис зона Македонија е новиот проект за земјоделците и земјоделието, кој го промовираше председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски. Ова, како што рече, би било интегрирана зона во која на едно место ќе бидат застапени и сконцентрирани складишните центри, трговци и компании, како и други представници на синџирот на набавки на свежи и преработени земјоделски производи, се разбира на доброволна база. Главни бизнис активности што ќе се нудат во агробизнис зоната ќе бидат калибрирање, класирање, пакување и разладување, определување на цената на берза, утовар и дистрибуција и се разбира купопродажба. Со ова, Македонија ќе добие интегриран систем за пласман на земјоделското производство, што ќе го намали бројот на учесници во синџирот на набавки. А со самото тоа, ќе овозможи и поволна цена за земјоделските производители, но и механизам за воспоставување на фер цена и амортизација на ценовните шокови во период на пазарни вишоци. Проектот Агробизнис зона Македонија треба да овозможи собирање на свежото земјоделско производство на земјава и негова дистрибуција во и надвор од државата. На едно место ќе се разберат производителите и купувачите во поголем број, а со тоа се зголемува и потенцијалот за достигнување на конкурентни пазарни цени, додаде Груевски. На минимум ќе се сведе можноста за договарање и рушење на цените, бидејќи конкуренцијата ќе биде многу голема и концентрирана на едно место, потенцираше Груевски. Нови поволности од ИПА 2 програмата ќе добијат земјоделците. Од Агенцијата за потекнување и развој на земјоделието веќе ги информираа земјоделците за начинот и капацитетите потребни за аплицирање. Со завршување на ИПА 1 програмата, земјоделците веќе од јуни ќе може да аплицираат за мерките од ИПА 2 програмата, кои нудат нови поволности за земјоделците и развојот на земјоделието. Агенцијата за потекнување и развој на земјоделието веќе ги информира земјоделците за начинот и капацитетите потребни за аплицирање. Влеваат во ИПА 2 и житните култури. Значи, до сега житните култури не беа по предмет на кофинансирање на оно што ќе се набави за апликантите, сега и тие влеваат. Значи, за да се аплицира за житни култури, сега кога ќе се аплицира за субвенции, странките треба да се знаат, односно нашите земјоделци, дека минимум капацитет за да аплицираат е 1 хектар од житни култури или индустријски култури. 5 декара градинарство на отворено, треба да има 3 декара лозов насад или 3 декара овошен насад. Било кој од овие култури, ако го исполнуваат еден само, не мора сите, било кој само еден, они може да аплицираат за ВИПАР 2. Поврат на средствата кој досега беше 50%, со новите измени сега ќе биде 60%. Во делот на приклучната механизација и овде земјоделците имаат нови поволности. Приклучни погонски машини, односно трактори и механизација, влегуваат и членки кои што не се во Европска унија или кандидати членки на Европска унија. Значи тука се и Кина и Индија, каде што претежно во Македонија знаеме сите дека се возат индиски трактори, квалитетни се, многу се поевтини и не го оптеретуваат буџетот на земјоделец. Значи, во предвид влеваат и познатите Тафе, Солис, Махинтра, земјоделците тоа го знаат, сега пак го повторувам да си планираат предвреме.
Периодот од 2 месеци кој беше предвиден за набавка на механизацијата, сега се продолжува на 6 месеци, вели раководителот на Агенцијата за потекнување и развој на земјоделието во Велес, Тони Тасков. За 6 месеца он може да си набави пари или преку банка, или од некој пријател, или од собствени средства, или од јагниња продадени, или од житни култури, или индустријски лозарство или било што. Така да се земјоделците малце покомботни во тој правец, каде што имаат поголема слобода, не се во грч. Значи јас кој ќе знам дека за 6 месеца ќе го купам, имам доволна луфта, не е за месец-два. Тие не се мали пари за земјоделеца, тоа е оптеретување на буџетот, меѓутоа без такви нови средства за работа не може. Со тие нова приклучна погонска механизација, тие се попрофитабилни. Како Агенција за потекнување и развој, секогаш сме на располагање на земјоделците, вели Тасков. Со дисперзираните канцелари се опфатени не само земјоделците од Велес, туку и од околните места. Секојдневната комуникација со земјоделците дава позитивни и очекувани резултати. Нема опасност од девалвација на динарот. Македонската економија е стабилна, порача гувернирот на Народна банка на Република Македонија Димитар Богов. Според прогнозите на Светска банка, Македонија оваа година ќе има економски раст од 3,6%. Светска банка предвидува оваа година Македонија дека ќе има економски раст од 3,6%. Гувернерот на Народна банка на Република Македонија Димитар Богов, кој учествува на пролетниот состанок на Светска банка и на Меѓународниот монетарен фонд во Вашингтон, порача дека македонската економија е стабилна. Во однос на разговорите што ги имавме за македонската економија, деновиве ММФ излезе со проекција за економскиот развој во оваа година 3,6%, што потврдува дека и тие гледаат дека македонската економија има здрав потенцијал за економски раст, но беше искажана загриженост дека најновите политички случувања и политичката несигурност која што владее во Македонија може да го загрози овој потенцијален економски раст. Богов како целосно неосновани ги оквалификува и ги отфрли спекулациите за девалвација на денарот. Јас би им порачал на сите граѓани, на сите бизниси, воопшто да не ги земаат за сериозно таквите спекулации. Секој онај кој што го кажува тоа или нема доволно информации или пак лаже. Македонија 19 години има стабилен курс на денарот. Во овие 19 години бевме соочени со многу поголеми предизвици од овие сега, така што покажавме дека Народната банка има капацитет и може да испорача ценовна стабилност, стабилност на курсот на денарот и сигурност на банкарскиот систем. Така што не треба да има загриженост околу ова, не треба да се верува на спекулациите, значи инфлацијата во Македонија останува многу ниска, курсот на денарот останува стабилен, банките остануваат најсигурно место за штедење. Од страна на експертите на Светска банка и ММФ изразија загриженост за малиот економски раст во Европската унија, но не се загрижени за македонската економија. Се препорачува земјите членки да спроведат структурни реформи, како и преземање активности за зголемување на економскиот раст. Од 24. до 30. април Здравствен дом Кавадарци ќе одбележи Европската недела на имунизација. Целта на настанот, според директорот Никола Трендафилов, е да се подигне свеста кај населението за бенефитите од вакцинирањето. Од 24. до 30. април ќе се одбележи Европската недела на имунизација. Министерството за здравство во соработка со Здравствен дом Кавадарци ќе организираат различни активности под мотото «Заштити, спречи, вакцинирај». Целта на настанот, според директорот Никола Трендафилов, е да се подигне свеста кај населението за бенефитите од вакцинирањето. Неделата на имунизација, како и секоја година, ни служи за промоција на вакцините, на нивната позитивност. Е, тука еден апел до сите граѓани да не навлегуваат во некои искази и објавување на Facebook дека вакцините се наводно штетни, нели? Напротив, сите ние лекарите тука конкретно вработени во Здравствен дом Кавадарци имаме деца и сите ни се вакцинирани и мислам дека
поголем доказ од тоа дека се корисни вакцините не би требало да има, затоа што никој не сака на собственото дете да го заштити. Министерството води посебна грижа за здравјето на децата. Вакцинацијата како дел од превентивната заштита е особено важна за тоа што медицински е докажано дека е најефикасната заштита од многу тешки заболувања. Одиме теренски, нели, да посетуваме семејства кои што евентуално не се вакцинирани, значи излегуваме и на терен, се делат флаери, се прават евака промотивни ТВ емисии, се со цел една работа која што е позитивна и која што е придобивка на медицината уште, да не речам, од пред повеќе од 100 години и која што возможила едно чудо болести да бидат искоренети или денес да ги гледаме како снимки кои што потекнуваат од пред 50 или од пред 100 години, да не ни се вратат повторно. Светската здравствена организација препорачува што повеќе напори за зголемување на опфатот на имунизација, зашто во светот годишно над 10 милиони деца под 5 години умираат, од нив 1,4 милиони деца под 5 години умираат од болести кои можеле да се спречат со вакцинација. Брзо заморување, недостиг од концентрација и потреба за спиење се симптомите преку кои се манифестира пролетниот замор. Лекарите препорачуваат да се консумира повеќе овошје и зеленчук, како и витаминци. Пролетниот замор проблем на секој втор човек. Брзо заморување, недостиг од концентрација и потреба за спиење се најчестите симптоми со кои се манифестира оваа состојба. Неголемо влијание имаат наглите промени на времето, на кои организмот на човекот тешко се адаптира, вели Чолакова Дервишова. Последниве 2-3 недели идат пациенти кои што се почесто се жалат на замор, на една апатија, дека немаат снага, немаат енергија, значи нема циркулација. Кога не е физички човек активен, и шекерот ќе се покачи, и никако да не се во затворен простор. За совладување на пролетниот замор, Чолакова препорачува повеќе време да се поминува во природа. Често да се консумира овошје и зеленчук, како и витамин С. Со тоа автоматски се намалува чувството на замор и исцрпеност. Пролетниот замор почнува да напаѓа кон крајот на зимата, а може да потрае до месец мај. Во музеот на град Неготино вчера вечер беше представена патувачката изложба Ана Франк Историја за сегашноста. Во изложбата има 39 изложбени панели кои носат бројни детали од животот на малата Ана и незиното семејство во Втората светска војна. После Скопје, Битола и Прилеп, патувачката изложба Ана Франк Историја за сегашноста со 39 изложбени панели кои носат бројни детали од животот на малата Ана и незиното семејство во Втората светска војна, беше представена и во музеј на град Неготино. Изложбата за отворена ја прогласи градоначалникот на Неготино Ванчо Апостолов. Се надевам дека ова ќе биде само еден почеток на соработката меѓу општина Неготино и амбасадата на Кралството Холандија и дека оваа порака испратена преку изложбата ќе допре до сите нас учејќи не на почитувањето на човековите права, како и помирувањето преку диалог за заедничкото минато. Во изложбата има и панели кои се креирани посебно за македонскиот контекст во периодот по Втората светска војна до денес, а изработени од домашни експерти Мишо Докмановиќ и Бесник Емини. На самото отворање присуствуваше и неговата екселенција Вилем Ваутер Пломп, амбасадор на Холандија во Македонија. The Frank family moved from Germany to the Netherlands in 1933. Семејството на Ана Франк се пресели во Холандија од Германија во 1933 година. Со своето доаѓање во Холандија, Ана Франк и незиното семејство станаа дел од мултикултурната историја на Холандија. Белешките во карираната тетрадка на Ана се скапоцен книжевен споменик кој што ни кажува една многу лична приказна за едно девојче заробено во вирот на војната. Таму може да видиме како ова девојче ни раскажува за своето време, за незиниот начин да избегне од мизеријата и да бара слобода. Исто така може да видиме колку зрела и пред своето време била таа. Сакам да му служам на човештвото, вели Ана Франк во својот дневник, и тоа го
покажала кога била на ваша возраст. Та исто така рекла, се држам до своите идеали, бидејќи покрај се, се уште верувам дека луѓето се навистина добри во срцето. Мислам дека сите треба да се стремиме кон ова, како представници на нашите земји, представници на нашите општини и институции, но и како поединци во нашите секојдневни животи. Изложбата е отворена во Македонија во рамки на проектот «Хисторија, историја, повиест, лекции за денес», а организатори се Младинскиот образовен форум и куќата на Ана Франк од Амстердам. Она што ја прави оваа изложба поинаква е што водичи за посетителите беа млади волонтери средношколци кои поминале обука за да ја раскажат приказната на Ана Франк. Целта на оваа изложба е на еден интересен и неформален начин да ги запознаеме најмладите, пред се средношколците, но како што видовме денес, тука имам и представник од основно училиште, кое што е во 9-то одделение, на моје големо задоволство, и да ја покренеме свеста за сиот оној терор и сите злодела кои што се случиле за време на Втората светска војна. На вистина ми е задоволство и ми представува огромна чест што сте овде и што дадовте на оваа изложба еден поинаков карактер и поинаква светлина, и се надеваме дека повторно ќе се видиме и ќе подржиме многу голем дел на идеи. Во Македонија изложбата доби поддршка од Министерството за надворешни работи, Министерството за култура, Меморијалниот центар на Холокаустот на евреите од Македонија и Холандската амбасада. Изложбата ќе биде достапна за граѓаните од неготино се до 25 април. Подршка за инклузија на жените румки и жените од другите етнички малцинства на пазарот на труд е проектот на Македонски центар за женски права Шилтер Центар. Македонија е заслужна за намалениот број на мигранти во Европската Унија. Ова се вестите од земјава. Во интервју за порталот Балкан Дефенс, министерот за одбрана Зоран Јолевски зборуваше за влијанието на Македонија во регионалната безбедност и 20-годишниот процес на Македонија за членство во НАТО. Тој посочи дека полноправното членство на Македонија во НАТО и Европската Унија е клучен приоритет на владата на Република Македонија и дека истото ќе придонесе кон поголема стабилност и безбедност во регионот и пошироко. Македонија е спремна да стане дел од НАТО и државата ги исполнува сите критериуми за влез во алијансата. Начинот на кој Република Македонија се соочува со мигрантската криза е уште еден аргумент зашто државата ја заслужи поканата за членството во НАТО. Со тоа се покажа дека Македонија има капацитети кои придонесуваат кон безбедноста на алијансата, изјави Јолевски. Министерот е цитираше американската конгресменка Кадис Милер, која рече дека македонските војници ги чуваат шаторите на НАТО во Кабул, но не им е дозволено да спијат во нив. Во интервјуто Јолевски се осврна и на развојните процеси во армијата на Република Македонија. Тој посочи дека арама е мала, мобилна, ефективна и добро опремена армија, која редовно се справува со сите предизвици со кои се соочува. Нашите цели се да ја подобриме армијата уште повеќе, изјави Јолевски. Поддршка за инклузија на жените ромки и жените од другите етнички малцинства на пазарот на трудот е проектот на Македонски центар за женски права Шелтер Центар. Целта на овој проект е жените ромки да се вклучат на пазарот на трудот на маргинализираните жени и создавање еднакви можности. Како дел од програмата е и надминувањето на стереотипите поврзани со традицијата, културата и родот, кои го оневозможуваат учеството на жените на пазарот на трудот. Предвидено е да бидат вклучени и нивните сопрузи или партнери. Маргинализираните жени во општеството често се соочуваат со хомофобија и за нив е потешко да бидат конкурентни на пазарот на трудот поради сите стереотипи кои ги следат. Затоа најголем предизвик при вработување е да се мотивираат овие жени да ги надминат таквите предрасуди. Проектот е финансиран од Европската Унија и е во партнерство со ромската организација Дром од Куманово и со Агенцијата за вработување на Македонија. Македонија е заслужна за намалениот број на илегални преминувања на надворешните граници. Во споредба со претходните месеци, за 90% е намален бројот на илегални преминувања.
соопшти граничната служба на Европската унија Frontex. 4930 мигранти легално ја преминале границата во месец март, што е за 10% помалку во споредба со истиот месец во 2015 година. Меѓу другото, од Frontex констатираат дека намален е и бројот на мигрантите кои пристигнуваат на грчките острови, благодарение на договорот на Европската унија со Турција за ограничување на мигрантскиот проток. Во текот на март тој број бил 26460, што е помалку од половина од бројот регистриран во февруари оваа година, а е сепак три пати поголем од март минатата година. Дневно се регистрирани по 100 лица во првата половина од април. Во сообштението од Frontex се додава и дека се зголемува мигрантскиот проток по централно-средоземската маршрута преку Италија, односно во март 9600 мигранти престигнале на Апенинскиот полуостров. Како последица од топлото време, најмалку 200 лица починаа во Јужна Индија. Уште 110 милиони евра издвоила Европската комисија за Турција во рамки на договорот во областа на миграцијата, вести од светот. Како последици од невообичаено топлото време, најмалку 200 лица починаа во Јужна Индија, соопшти Индиското министерство за здравство. Според соопштението на министерството, сумирани се податоците од сојузните држави кои се најмногу погодени од топлиот бран, Одиша, Телангана и Андра Прадеш. Таа сјавува дека најмногу жртви има во Телангана, каде од топлотен удар починаа над 100 лица. Слична е состојбата и во Андра Прадеш, каде има над 70 жртви. Невообичаено високите температури за овој период од годината преку ден достигнуваат и до 43 степени во сенка, што е за 6 степени над просекот, велат метеоролозите. За оваа година, научниците за Јужна Индија предвидуваат максимални температури од над 48 степени. Минатата година од истите причини во Индија почина над 2000 лица. Уште 110 милиони евра издвоила Европската комисија за Турција во рамки на договорот во областа на миграцијата. Вкупната сума за мигрантите на турска територија достигна 187 милиони евра. Парите ќе се поделат на два дела, а истите веќе се испратени. 60 милиони евра ќе бидат наменети за обезбедување храна, лекови и сместување за мигранти кои се вратени од Грција во Турција, додека 50 милиони евра ќе се употребат за итни потреби на сирийските бегалци кои се прифатени во Турција. Вкупно 3 милиарди евра помош предвидува договорот Европска унија Турција, од кои 1 милиарда ќе бидат обезбедени од буџетот на унијата, а останатите средства од земјите членки. Весникот New York Times, агенцијата Associated Press и весникот Washington Post се добитниците на Пулицеровата награда. New York Times освои Пулицер за најдобра меѓународна репортажа посветена на тешката положба на жените во Афганистан. Агенцијата Associated Press ја доби Пулицеровата награда за новинарство во служба на заедницата за истражување на злоупотребата на работната сила во индустријата за морска храна на Тајланд. Весникот Washington Post беше одликуван за национална репортажа за создавање на националната база на податоци за тоа колку често и зошто полицијата на САД стрела и убива. Агенцијата Reuters и New York Times победија во категоријата за фотографија за известување на актуелен настан за фотографии за мигрантската криза во Европа и на Блискиот Исток. Весникот Los Angeles Times освои Пулицер за известување на актуелен настан поврзан со терористичкиот напад во американскиот град Сан Бернандино. Пулицеровите награди се највисокото одликување во американското новинарство. Оваа година тие беа доделени по 100-ти пат. Церемонијата на прогласување на наградите се одржа во Универзитетот Колумбија. Пулицеровата награда го носи името на американскиот издавач Джозеф Пулицер, која е основана во 1917 година и се доделува во 21 категорија.
Денеска имавме претежно сончево и топло време. Според најавите на метеоролозите, вечерва ќе дува засилен северен ветар, а во текот на утрешниот ден температурите ќе упаднат за околу 10 степени. Да ги погледнеме деталите. Тоа беа информациите за денес. Останете со програмата на К1. Пријатно.